Годинава меѓу победниците на организацијата Арно за најдобрите национални зелени бизнис идеи е регионалното здружение Јадра на група пчелари од Брегалничкиот регион Меден Исток. Пчеларот Ванчо Кировски од Кочани е председател на ова здружение и вели дека е неопходно сите пчелари да применуваат еколошки пристап во пчеларењето. Прво и најважно, вели Кировски за Канал 8, е да не ги трујат пчелите со хемиски средства кои завршуваат во пчелните производи. Имаше презентација на зелената идеја на Zoom. Ние учествувавме на таа презентација и ја убедивме комисијата со нашата зелена идеја, а темата е пријатели на пчелите, со која всушност ние имаме друг однос во практицирањето и технологијата на справување со пчелните болести, посебно со варовата, односно имаме алтернативен пристап во борбата со варовата. Тоа не е ништо невообичаено, туку само треба да знае технологијата на варовата, на крлежот и технологијата на развојот на пчелното семејство и во одреден момент, во право време се прави третманот и нема проблем. Значи, употребуваме, тоа се два третмана, односно имаме два метода, едниот е со употреба на кафес, едниот е со отстранување на легло. Со тие два методи ние возможуваме да не употребуваме недозволени средства во борбата со варовата. Тоа е главниот момент. Второто е дека односот према пчелите мора да биде пријателски. Мораме да, ако некој ги уништува пчелите, тоа го уништува и човештвото. Ние сакаме да бидеме допринос да дадеме во таа борба и да кажеме стоп на уништување на пчелите. Зависи од пчелите и обстанокот на човештвото. Тоа е нашиот мал допринос за целата таа работа. Нас комисијата не препозна со тоа и затоа одиме сега на регионално ниво, каде ќе се бориме на балканско ниво. Тоа значи дека држави како Грција, Македонија, Албанија, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора ќе учествуваат на надпревар за зелени идеи од секоја држава со својата зелена идеја. Ние од Македонија одиме тројца победници, едни од нив сме и ние. Регионалното здружение Меден Исток на чело со Кировски заедно со професор од земјоделскиот факултет започнува 3-годишно истражување врз 90 пчелни семејства. 1/3 од нив ја третираат со конвенционалната метода за отстранување на така наречениот пчелин крлеж со хемиски средства. Врз останатите применуваат биолошки и органски средства кои никако не ја загадуваат природата. Добиваат одлични резултати. Нема никаква разлика во количината на произведениот мед. Кировски истакна дека моментално, поради состојбата со COVID-19, во многу е зголемена побарувачката на мед, посебно на прополис, заради заекнување на имунитетот. Тој вели дека земјава има добри услови за пчеларство, но многу работи зависат од временските услови. Кога дува северен ветер, како што беше оваа година, тогаш на ладното ништо не бива, ниту доматите, ниту оризот, ниту пак пчелите, вели Кировски. Тој истакна дека мала е разликата во цената на органски произведениот мед со оној кој е произведен конвенционално, но предупредува, граѓаните треба да внимаваат каков мед купуваат. Целосно се согласува со пораката на Атидже, главната протагонистка во македонскиот документарец Медена земја, дека секогаш мора да им се остави половина од медот на пчелите. Младите кои во иднина сакаат да одгледуваат пчели, смета Кировски, дека прво мора да бидат пријатели со пчелите и да имаат љубов кон работата.